Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Груевски е се уште во Унгарија, потврди МВР. Како излегол од земјава и стигнал во Будимпешта, се уште се истражува. Политичари, разузнавачи, бизнисмени, лекари. Кои се најпознатите бегалци од правдата во Македонија? Протест пред собранието. Се бара итно и безусловно запирање на уставните промени. Со беспилотно летало градот Скопје почна да ги мапира загадувачите на воздухот. Страот на несреќа на Гран При трката во Макао. Тркачицата Софија Флерш за малку спаси жива глава. Одиме со ред. Груевски во Албанија влегол нелегално кај граничниот премин Блато во близина на Дебар, објавија албанските медиуми, повикувајќи се на извори во тамошната полиција. Сомневањата се дека на патот низ Албанија му помагале влијателни луѓе од бизнисот и политиката. Македонското МВР соопшти дека има одредени сознанија за бегството, но се уште ги проверува. А експертите се се погласни дека главниот пропуст е кај УБАК. Случајот го следи Михела Димовска. Граничниот премин Блато кај Дебар бил излезот преку кој поранешниот премиер Никола Груевски во неделата на 11 ноември влегол во Албанија, објави албанските медиуми, повикувајќи се на извори од полицијата. Весникот Дита пишува дека Груевски со негови сигурни луѓе нелегално влегол на албанската територија, а по влезот со придружба заминал за Тирана. Потоа, како што е познато, со унгарско дипломатско возило вечерта бил префрлен во Црнагора. Весникот наведува дека самиот факт што експремиерот немал проблеми на излезот од Албанија на преминот Хани и Хотит и покрај тоа што нема регистриран легален влез во земјата, говори дека минувањето преку Албанија било добро организирано. Дел од албанските медиуми пишуваат дека евентуална замешаност во ова може да има албанскиот председател Лилир Мета, но и албански бизнисмен кој има бизниси во Македонија. Од македонското МВР за Канал 5 велат дека во истрагата која е по налог на обвинителството се прибавени сознанија и информации, но се чека на нивно потврдување и од таа причина деталите за исходот од истражните действија ќе бидат соопштени кога таа ќе заврши. Она што е сигурно за МВР е дека Груевски се уште се наоѓа во Унгарија. Според сознанијата со кои располагаме и разговорот со МВР на Унгарија, Груевски се наоѓа во Унгарија, каде ја чека одлуката на властите за неговото барање за азил. Соопшти МВР за Канал 5, по бегството на Груевски, институциите почнаа да си ја префрлаат одговорноста една на друга. Правниците велат дека судот е најмалку одговорен, бидејќи самиот нема надлежност да одредува притвор без барање на обвинителството и дека во случајот СЈО требало да го побара по изрекувањето на пресудата. Но штом тоа не беше случај, главната одговорност да внимава на движењето на Груевски е кај полицијата, вели за Канал 5 правниот советник Андре Божиновски. Полицијата би требало да има сознание за секој субјект на кој му се одземени патните исправи, каде е, што прави во секој време, особено најпознатиот човек во Македонија и што е субјект на сите, обвинителни акти од страна на СЈО. Полицијата требаше да знае и требаше да реагира. Не викаме дека судот е златен, меѓутоа, во овој случај судот е најмалку крив. Судот постапува во рамки на обвинителниот акт, што им се дава од страна на обвинителство. Судот ја заврши својата работа, ја донесе пресудата, така што неговата надлежност завршува таму. Сега македонските власти се надеваат дека Груевски ќе биде екстрадиран од унгарските власти, барањето ќе биде испратено, штом заврши преводот на списите, информираат од Министерството за правда. Инако и понатаму останува мистерија како Груевски стигнал до Будимпешта, ни владата на Орбан, ниту српските власти не соопштуваат детали за тоа како и кога експремиерот го проложил патот од црногорско-српската граница, каде последно е регистриран во неделата, вечерта околу 22 часот. Груевски е само последен во низата бегалци од правдата и дури четврт од обвинетите во случаите на СЈО. Пред него избега и двајцата агенти на УБК како и собственикот на фирмата Securicom. Но рекордер меѓу бегалците останува поранешниот директор на Царината Драган Даравелски. Сторија на Славица Дуљанов.
Во Македонија досега имаше низа примери на бегство на високи функционери кои беа обвинети или осудени. Најпознат е случајот со бегството на поранешниот министер за здравство хирургот Владо Димов, кој избега прво во Полска, а потоа требаше да биде екстрадиран во Македонија, но од затвор го спаси бугарското државјанство. Јавноста го памети случајот со поранешниот заменик министер за економија Саша Андоновски, кој беше спектакуларно апсен на аеродромот во Скопје, иако самиот се врати во земјава откако беше отворен случајот Бачило. Поранешниот стечен управник на Велешката топилница Владислав Тамбурковски избега од земјава со бугарски пасош. Тој е осуден на 10,5 години затвор за економски криминал. Прибежиште во Бугарија најде и Зоран Даневски, поранешниот директор на комбинатот Џумајлија, против кого беа поднесени неколку кривични пријави. Српскиот пасош пак му помогна на поранешниот прв човек на македонската царина Драган Даравелски да избега и да остане во Србија. Додека Македонија го бара за криминал во Србија, тој е успешен бизнисмен. Даравелски е осуден на 7 години затвор бидејќи според пресудата ја злоупотребил службената положба затоа што од буџетот на Македонија давал пари на невладени организации, спортски клубови, други локални кумановски фирми. Свежи се примерите со бегството на поранешниот началник на Петата управа Горан Грујовски и Никола Бошковски, вработен во УБК, по кој е распишена меѓународна потирница. Грујовски и Бошковски се обвинети во случаите Тврдина и Таргет, преку кои СЈО треба да утврди кој е виновникот за нелегалното прислушување во земјава. Примерите покажуваат дека бегалците ретко ги стига правдата, па затоа можеби и не треба да се негуваат илузии дека поранешниот премиер Никола Груевски ќе ослужи затворската казна. ВМРО-ДПМНЕ и денеска побара Милена Киевски и Кирил Божиновски да бидат пуштени од притвор, а очекуваат и одговор зошто УБК ги следела двајцата нивни сопартици. Кои се другите лица од опозицијата што се предмет на следење и обработка од УБК и други служби, но и кој ги составува списоците на политички неподобните кои треба да бидат следени? Колкава штета трпи безбедноста на државата додека УБК се расправа со политички партии и неистомисленици на СДСМ наместо со вистинските безбедносни предизвици? Почитувани, ова се прашањата на кои што власта треба да одговори. Ваквите активности со злоупотреба на службите против опозицијата се својствени на СДСМ постојано, уште од времето на патот на независноста на Република Македонија, досега, секогаш кога СДСМ е на власт. Пред собранието во Скопје за вечерва е најавен протест против уставните измени што веќе се во процедура. Таму Игор Манасиевски ги имаме во живо во вестите. Игор, дали почна протестот и кои се главните барања? Така, Борче, се уваме пред собранието. Протестот се уште не е започнат, се уште пристигнува народ од сите страни, бидејќи има организирано превоз и од другите граѓани, освен скопјани кои што се тука на протестот. Протестот е крстен за македонските работи, символично на 18. ноември во 18 часот, на денот на крсте Петков Мисирков, иницијативата бойкотирам уставни промени, организира протест пред собранието против уставните измени што произлегаат през Преспанскиот договор. Иницијативата бойкотирам уставни измени е предводена од членови и поединци од неколку организации, предводени од Светскиот Македонски конгрес, од Тодор Петров и Глас на Сол за Грчева и други. Ние заради нашиот дел сакавме да доловиме каква е атмосферата додека се уште не е почнат протестот, но возилото нашето линковско до тука беше дозволено да дојде. Ова е единствениот агол што можеме да прикажеме каква е атмосферата. Се уште се собираат граѓани од сите страни, по слободна проценка неколку стотина веќе има дојдено, се очекува да има и официјален говор. Ние пред почетокот на протестот анкетиравме неколку граѓани да ги слушнеме што велат, која е пораката што сакаат да упатат со нивното доаѓање тука на протест. Која е пораката што сакате да упатите тука од протеста? Која е пораката? Ова влада се оди што поскоро. Ништо повеќе. Да не уништува Македонија, да престане да уништува. И македонскиот народ, и државата, и економијата. Целта е името да не се менјава. Никако и нема да дадеме да се смени името, ништо друго. Ради тоа сме дојдени ние. Нормално не се слагаме со оваа влада и не се слагаме со нивните промени што ги прават. И затоа сме тука. Така ги погледнавме граѓаните што велат, а официјалните барања од протестот се на бойкотирам уставни промени, се итно и безусловно запирање на процесот на уставни промени, еднострано
правно поништување на преспанскиот договор кој според не бил отфрлен и со референдумот, почитување на домашното и меѓународното право, трајна заштита на името на државата Македонија и распуштање на собранието и распишување на вонредни избори. Ние со нашата камера ќе останеме да го следиме протестот со слика и за тоа како течеше протестот, очекувајте детален извештај во вестите во 22 часа. Така, Игор, ти благодарам за вклучувањето и деталите што ги имаш до овој момент. Ние уште малку остануваме на слична тема. Уставните измени ќе се закружат без посериозни проблеми, оценува аналитичарот Агин Јонус за Канал 5. Со него разговараше Јулијана Николовска. Целиот систем, у суштина, мислам дека во моментот политичката сцена на Македонија е во еден затворен круг, циркулус вициозус, во кој што главната поента е, со еден сленг јазик речено, држи воду док мајстори оду, додека не се заврши целиот процес во врска со она што треба да го исполниме, со двотретинско мнозинство. Тоа подразбира една бројка од луѓе кои што сега за сега не смеат да претрпуваат многу дисторзии. Зошто? Во нормална, здрава средина политичка, во една здрава држава, после ваков еден момент, паѓаат оставки како дожд. Затоа што одговорноста на безбедносните системи пред се е прва и клучна работа која што треба да понесе одговорност. Не може да имаш безбедносни системи кои воопшто не знаат каде е еден премиер, кој што 11 години владел, кој со својата карактеристична и појава и однесување и радиус на луѓе со кои што содействува, е толку евидентен да никој не знае каде се наоѓа. По ова премирот Заев најавува и закон за амнистија со кој би биле опфатени дел од обвинетите за 27 април, според него оние што не биле директно вклучени во насилството и не биле организатори. Вели, ова е начин да се постигне помирување во македонското општество. Сметате ли дека ќе се постигне тоа или би имало некаков спротивен ефект? Па видете, многу е позитивно тоа што го нуди господинот Заев и сметам дека со еден селективен пристап на луѓе кои што биле под ефект на занесеност, на заведеност, на еуфорија и така натаму, кои се амилитантни и така натаму, треба да добијат шанса да им се прости. Овој закон беше и дел од барањата, односно амнистија беше дел од барањата на пратениците кои од опозицијата кои гласа за уставните измени. Очекувате ли по ова дека целиот процес на измена на уставот, имплементација на договорот од Преспа ќе понатаму ќе оди без пречки? Искрено сметам дека да. Причината не е само во тоа што дали ќе се исполнат значи барањата на таа една група која што априори веднаш беа прифатени, туку слабеењето на страната на ВМРО, скандалите што се случуваат, распадот по шевовите што го доживува ВМРО да помене, сметам дека ќе резултира со тоа да сепак таа група е една која во моментот ќе делува како независна, ќе го продолжи до крај оно што го започнала, затоа што немаат назад. А каде назад би отишли они? ВМРО не ги сака, овие викаат ни требате, политичката кариера и фотелја е сладка. Председателот Ѓоргиванов денеска во Аман беше примен со највисоки државни и воени почести од кралот на Јордан Абдула II во рамките на неговата официјална посета на Јордан. Во рамките на посетата, како што соопшти кабинетот на Иванов, тој ќе оствари средби со останатите политички фактори во земјата, а ќе одржи предавање во Советот за светски прашања на тема Балканот, Кавказот и Блискиот Исток, Бермудскиот триаголник на Европа. Министерството за финансии денеска ја промовираше веб апликацијата преку која граѓаните на едноставен начин ќе имаат увет во буџетот. Апликацијата е изработена од победниците на Фин Хакатонот, кој што се одржа во текот на летото во Министерството за финансии. Ако првичниот граѓански буџет беше десетина страници текст, графикони и табели, ние сме многу задоволни што тие успеа да создадат веб страница која што е интерактивна, има многу објаснување, интерактивни графикони. И според нас
со овие алатки граѓаните ќе можат многу на појасен и поразбирлив начин да ги разберат клучните елементи на буџетот на Република Македонија. Тргнувајќи од идејата дека сакаме да представиме една апликација која што ќе биде поблиску до самите граѓани, која ќе комуницира најмногу со просечниот граѓанин на Република Македонија, се одлучивме да направиме една апликација која што на интересен и транспарентен начин ќе го доближи граѓанскиот буџет до самиот граѓанин. Со предлог буџетот за 2019-та се одвојуваат повеќе пари за социјална праведност, поголеми плати, поголем раст на економијата и подобра живеачка за сите граѓани, велат од СДСМ. Трендот на раст на платите продолжува и во 2019-та година. За 5% повисоки плати ќе добиваат вработените во здравството, образованието, полицијата, војската, вработените во детските градинки и социјални центри, културните работници, како и вработените во јавниот сектор. Докторите специјалисти ќе добијат покачување од 10%, да продолжат да работат во нашето јавно здравство, позадоволни и помотивирани. Новото праведно оданочување ќе обезбеди дополнителни средства за спроведување на мерките што извлекуваат од сиромаштија. Се воведува и нов реформиран систем за социјална заштита. Градот Скопје со модерно беспилотно летало ќе ги открива потенцијалните жаришта што го загадуваат воздухот. Предност е што веќе нема да има непристапни терени и нема да бидат потребни никакви дозволи за да се мапираат црните точки. Првото снимење го следеше Игор Манасиевски. Канал 5 заедно со инспекторатот на град Скопје на терен ја следеше примената на најсовременото летало, кое врши 3D мапирање на теренот за да се откријат од воздух сите црни точки, од каде се и најпроблематичните извори на загадување. Првиот лет ова летало го направи токму на Вардариште, како една од најкритичните точки за извори на PM10 честичките. Денеска сме на Вардариште, една од црните точки, кој во изминатиот период беа дел на инспекција, каде што затекнавме поголем број на сторители. Значи, во овој предал Вардариште имаме нелегално палење на кабел и останат таков материјал, имаме палење на кабаст отпад. За таа цел денес сме тука да направиме едно скенирање, значи со едно беспилотно летало, скенирање на целиот овој простор, во 3D, каде што ќе го лоцираме точно, прецизно, местата на кои тоа се случува. Со вакви акции убедени сме дека едно по едно ги елиминираме причинителите на загадувањето на воздухот. Знаеме дека жителите на аеродром и Газибаба веќе подолг период се задушуваат од непријатната миризба која што се шири покрај кејот на реката Вардар. Мирните станици најчесто таму покажуваат највисока концентрација на PM10 честичките, така да ова е една од мерките кои градот ги презема за намалувањето на ова појава. Од инспекторатот се пофалија дека бројот на изречени казни против загадувачите е двојно поголем споредено со октомври 2017. Покрај ова поголема ефикасност од инспекторатот најавуваат со отворањето на можноста за гонење кривично и за откупувачите на материјали добиени со спалување, како што се жици од кабли или гуми и слично. Линијата 193 е отворена за сите граѓани кои ќе забележат дека некој пали оган на отворено и загадува, без разлика дали се ниви, смет во диви депонии или лисја во дворови. Град Скопје покрај ова најави дека ја почнува и постапката за набавка на 30 до 40 екоавтобуси за јавниот превоз кои треба да помогнат ЈСП да се вклучи во борбата со загадувањето. Тука завршуваат вестите. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.